Затворен вториот оддел од инфективната клиника во Куманово. Пациентите ќе бидат транспортирани на инфективна во Скопје, поради, како што велат Кумановската болница, рационализација на персоналот. Заменик директорот на Кумановската болница, Илбер Исуфи, објави дека е позитивен на ковид-19. Општинскиот кризен штаб во Куманово подолго време бара карантин на градот, но според реториката на техничкиот премиер Оливер Спасовски, тешко дека ќе падне таква одлука. Се разговараше и на Комисијата за заразни болести. Само сакам да кажам која е разликата помеѓу Дебар и Куманово. Прво, Дебар беше откриен првиот случај, кога немавме ниту кризна, ниту вонредна состојба на територијата. И второ, заради тоа што во тој момент, ако имате едно подрачје во кое што се наоѓа инфектирано лице, логично е да се затвори подрачјето за да не се шири вирусот и надвор од ова подрачје. Инаку во Куманово, во минативе 24 часа, Министерството за здравство регистрирало уште девет нови случаи, со што вкупната бројка на заразени се искачи на 320.